Пратете си ги децата од Германија, од скандинавските земји, додека е уште време. Вчера во Германија брутално е убиен Македонец, претпоставувам со муслиманска вероисповест, од Жировница, сочувство до неговото семејство. Убиен е брутално со ножеви од двајца од оние кои што политичката структура околу Меркел ги прими со милиони во својата земја како знак на хуманост, како знак на добра волја, политичка коректност и како обид да се покаже пред светот дека таа Германија не е онаа Германија од 1939 година. Ама изгледа мечката заигра и пред нивната врата, затоа што ова што со години се случува во Германија, благодарение на таа нивна политичка коректност и отворањето врати на милиони мигранти од разни делови од светот, кои што не се ни обидоа да се прилагодат на германската култура, туку напротив, живеат по стандардите по кои што живееле во своите некогашни татковини, тамо некаде далеку, по свои правила, шериетски или не знам какви, очигледно не може да се адаптираат и Германците имаат огромен проблем. Пред скоро време Дизелдорф форумот или Дизелдорф групата направи огромна конференција во Германија, која што не беше отворена за јавност, дури новинарите успеа тајно само да сликаат одредени нејзини луѓе кои што присуствуваа на неа, тајно успеа да ги сликаат. Тоа беа од најголемите, имаше претставници дури од партијата на власт, од најголемата опозициска партија, од многу десно, најекстремни германски партии. Неќем да употребам некој посилен збор. И факт е дека на конференцијата се разговараше за истите начини на делување како што кон дојденците, кон сите оние кои што ја прават небезбедна Германија, се зборуваше, овој, се бараа решенија многу слични на оние кои што се донесоа со законите во Нимберг, мислам, 1934 година, кога нацизмот во Германија почна рапидно да зема замав. Значи, изминативе денови кога беше тој форум, беше разговарано за истите решенија, депортации, дури и во некои земји на други континенти, нешто слично како што Хитлер бараше решенија за евреите да ги прати на Мадагаскар, пред Рајнхард Хајндрих и Ајхман да ги донесат, Химлер да ги донесат, да го донесат она конечно решение кое што значеше Аушвиц и Холокауст, да 6 милиони луѓе во логорите на смртта. Тоа си го направи Германија со својата заслепеност во следењето на некои, така да кажам, во наводници, европски вредности. И сега имате, барем од она што слушаме, на крајно во одредени делови, во одредени градови, крајно небезбедна држава, каде што навистина е опасно да излезеш надвор, затоа што има многу од овие неприлагодениве кои што се без контрола, повеќето од нив немаат работа, користат некоја социјална помош и така натаму. До таму е ескалирана работата, што обичните, мислам, граѓани и Германци, кои што се, ај така да кажам, и по род и по крв Германци, навистина почнуваат да заземаат една екстремна политичка страна, што се однесува до ова мигрантско прашање кое што денеска врши страшно негативно влијание, има страшно негативно влијание кон некогаш познатиот спокоен германски живот. Проблемот е што не е ништо поразлично и во другите делови од Европа, од она Европска унија. Имам луѓе кои што, пријатели кои што живеат во Гетеборг, Стокхолм, Тролебор, Малме, кои што кажуваат слични работи, кои што кажуваат за ова неверојатно насилство кое што никогаш претходно не било забележано во тие држави, кое што се појавило и рапидно расте од моментот кога разни мигранти им беше дозволено да се доселат на нивната територија со тотално различни светогледи, тотално различни сваќања, култури, вери, кои што не се ни обидоа да се прилагодат на животот на доместицилното население. Интересно е што дури медиумите се во заштита на, ставени буквално во заштита на овие новодоселени граѓани, да ги наречам така во наводници. Цензурата е на многу високо ниво. Дури и оние, имаше еден потресен случај на една жена средовечна во Шведска, која што била сведок од својата зграда, од прозор во некоја уличе, кога била силувана некоја швејанка, малолетна, од страна на 12-тина, 12 или 10 типови кои што припаѓале на оваа категорија, значи доселеници од пред неколку години, од кој знае која пичке си материна во светот, кои што ја силувале. Нормално, како очевидец пријавила во полиција, но кога дојдоа Deutsche Welle да интервјуираат, ја прашуваат дали, вика, вие ги видовте? Да, вика, ги видов. И ги праша, добро, вика, каква, кои беа тие? И кажува колку биле на број, точно ги кажа. Вика, добро, каква боја на кожата, вика, има, нека алузијава беше на Deutsche Welle, не знам, новинарот. И женава комплетно се блокираше, се збуни. Не, вика, тоа јас го кажав само на полиција, не би сега јас за тоа. Ете ви ја Европа, Европската унија, да не кажувам дека екстремните десни движења се зајакнуваат, рапидно растат и во Данска, каде што има еден закон каде што комотно можеш да навредуваш луѓе од друга вера и така натаму. Има таму еден екстремен тип кој што, не знам, јавно пали одредени религиски книги кои што припаѓаат на други религии, полиција мора да го чува. Таков некој луд закон имаат. Нема веза, да не влегувам во тоа. Франција, да не ви кажам колку е тамо заострено, така да кажам, тие десничарски, антисемитски движења, да не ги наречам, нели, неофашистички, неонацистички. Но генерално, треба да знаете, да не ви кажувам за Велика Британија, сега, скоро на еден пријател, син му беше тука, ми кажуваше. Апропо овие нашиве борци за човекови права, какви проблеми прават тамо, нивната мафија, нивните банди, дека Британците и отворено им кажале или смирувајте се, или ќе мора да преземеме некои мерки. Значи, баравте, добивте. Видовте како е сега и да ви кажам, од друга страна не ми е драго што е тоа така од една страна, затоа што гледате што се случуваат, невини животи одат јабана. Од друга страна, драго ми е дека се покажа тотално погрешна вашата политичка агенда, вашата политичка визија за, не знам, толеранција на различитости, за, не знам, политичка коректност, пази што ќе кажеш, па, не знам, говор на омраза, дискриминација. Абе, луѓе, оние државници пред 50 години, да не почнам, нели, од што владеа со Европа од, не знам, ајде, да не ги редам, нели, од Вили Брандт, Кол, Митеран, Де Гол, претходно, не знам, да не ги редам овие балканскиве државници, од редот на, без разлика што вие ги нарекувате диктатори, не знам како, Тито, Чаушеску, не знам, ова. Значи, Сандро Пертини, овој како беше во Италија. Не беа глупави, бе. Знаеа до каде и знаеа мерка да одредат. И сега вие, кои што нас ни префрлавте дека не знаеме како заедно во една федерација која што беше мултиетничка, мултикултурна, зборам на СФРЈ. Вие нас ни кажувате дека не знаеме како се живее заедно. Вие на нас? Па таа федерација додека беше Тито не смееше никој против никого ништо лошо да каже на етничка основа. Затоа Тито ги прогонуваше сите тие екстремни изми, екстремни шовинизми. И тука немаше иредентизми, сепаратизми, и тука немаше селекција. Затоа ги ловеше како зајци, знаеше што е опасноста, но не им даваше да кренат глава и да земат моќ, власт, да прават што сакаат. Она што вие го дозволивте да се направи кога ја растуривте таа федерација. Ги донесовте на власт сите тие од најекстремните изми, и шовинисти, и сепаратисти, и иредентисти. И тие 30 години прават зоолошка градина од Балканскиов регион, да не можат луѓето да се смират меѓу себе, да си подадат рака, затоа што им дадовте карт бланш да дивеат колку сакаат на шовинистички и националистички план. И да не преземете ништо за тоа. И цело време вашата реторика скриена беше: „Абе, ако кој им е, бе, матер Балканци, бе, нека се колат меѓу себе, бе, тоа војни, ово, она, граѓански права, овој ќе ги наречеме борби за човекови права, ако вие нека ги Албанци нека пукаат на Македонци, Македонци на Албанци, Срби на Хрвати, Хрвати на Срби, не знам, Црногорци на Хрвати, Хрвати на Босанци, Срби на Босанци, Босанци на Срби.“ Мислевте нема да дојде тоа кај вас, првиот момент кога ќе дозволите без контрола да ви се вселат разноразни од разни пичке си материни, дека ќе ги држите под контрола, мислевте? Па не сте вие Тито, бе. Тито само можеше да ги држи, ја да ви кажам. И ги држеше со строга, и додека ги држеше, и додека беше жив, имаше ред и закон и беше мирно. Мислам, тоа се сега факти, да не го тупиме. Гледате ваш што ве снајде. И не дека јас сум нешто, па ќе каже некоја будала од негде, било носталгичар, не знам, Тито и Слободан. Жими Ашимов сум тоа. Не сум затоа што знам, тоа е умрена работа, била некад и никад нема да се врати. Тито е 40 години под земја, Југославија 30 години не постои. Ама не научивте ништо од југословенското искуство. Нула. Нула. Избегавме од една федерација која што тргна по патот да биде успешна, можеше да стане дел од таа европска заедница, па да учите од неа. Вие ја растуривте, големите европски демократи на чело со тој главниот џандар светски, јебавте мајката, за да можете лесно сега да не командате и да не владеете и да не рачунате како, не знам, раса од некој нижи вид, не знам. А за сметка на тоа мислевте дека мечката нема да заигра пред ваша врата. Е, па заигра и допрва ќе игра, пак кога ќе ви се роди фашизмот и нацизмот у пун сјај дома. Е, тогаш ќе биде многу интересно човек да ве гледа. И тогаш пак ќе почнете она што го почна вашиот претходник пред 80 години. Ама за тоа потоа. Сакам да ви кажам уште еднаш, многу ми е жал за нашето дете, за Македонецот кој што така отишол човекот да заработи некоја пара, да живее нормален живот. го изболе како некоја свиња на улица, безмилосно, бескрупулозно, како месари, како најобични касапи, такви дојденци од пичке си материне. И тоа е најголемата трагедија, што дечко кој што отишол да си создаде убав живот за тебе, заврши заклан на улица. Ова е и апел до Германија, до Германците, што побрзо да си поведат сметка, да си преземат некои решенија додека е време, да ограничат некои права за државјанство, граѓанство и така натаму, да не им се случи она што им се случи пред 80 години, па сите да се најдеме во гомна до гуша, а галиба натаму иде работата. Извинете за ова космополитско излагање мое без иронија, но трагично е до каде ве донесоа тие европски вредности. Ве донесоа до самиот раб на вашата пропаст како цивилизација, затоа што пропаѓате, зборувам за Европска Унија конкретно и за Европа, пропаѓате политички, економски, демографски. И ако не преземете нешто, сите набрзо ќе се најдеме во говна, сите до еден. Ај заебите си мајката со вашата политичка коректност. Пардон, ве молам, со песнава нејќам памет да ви солам. Наместо својот народ го одбравте Брисел и ќе го јадете за брзо, не ми е ни кисел. Не е заебанција, не е шала, Таче е нивната дворска будала. На талат Ајнштајн и груби Тесла, по три пати на ден им цица весла. Станавте политички мрши, нормално тогаш секој на фаца ќе ви сврши. Бугарија и Грција во скут ве седна, да ве прца и да ве клеца и јако ве ебна. На сотони станавте миндер кокони, на пролет, во есен, лете и зиме, им шитнавте минато, сегашност, македонско име. Место учебници на деца делите лубриканти, кога родители се бунат, за вас тропаат канти. Кажавте не на дениција и традиција, учите деца на егзактна бебериција. Да не тупам, ене го 8 мај, на вашиот курварлук и петрлук му се гледа крај. До.